Наистина супер изгледаш вечерва. Благодарам. Да те прашаме и те за почеток, кој се погрежива кога изгледаш? Така, секако мора да ги поздравиме нашите долгогодишни пријатели, нели, кои што се грижат токму за нашиот стайлинг. Пред се тука е Папас, нели, Андреј Папас Георгиевски, кој што се погрижи за мојот прекрасен модел на фустан. Нашите исто така долгогодишни пријатели за мојот хер стайлинг, односно за мојата коса се погрижи Кармен Ексклузив Студио. Поздрав до целиот тим и секако поздрав до мојот мейкап артист, односно Снежана Ташковска. И секако поздрав до студио Body M.